Повеќе течности, пауза и строго почитување на сообраќајните правила. Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски со апел до возачите. Како што истакна тој денес во својата изјава, целта е да се намали бројот на сообраќајни несреќи, а со тоа да се намали бројот на загубени човечки животи. Останува дециден дека Министерството за внатрешни работи продолжува со превентивни дејствија, како досега, така и одсега. Сакаме да ја подигнеме свесноста на сите оние кои што се позади воланот, кои што управуваат моторни возила во рамки на овие жешти летни горештини, да колку што може повеќе употребуваат течности, да колку што може повеќе прават паузи во рамки на возењата, да ги почитуваат сообраќајните правила, особено да ги почитуваат сообраќајните правила кои што се поврзани со почитување на брзината на автопатиштата и сите останати сообраќајни правила, се со цел да имаме помал број на сообраќајни незгоди, а со тоа и помал број на загубени човечки животи. Продолжуваме со сите оние превентивни дејствија, како до сега, така и понатаму, кои што се поврзани со побезбедно управување на моторните возила. Уште еднаш огромна благодарност до полициските службеници и до сите наши партнери кои се вклучени во рамки на овој процес. Но идејата на оваа кампања, од друга страна, е и да се подигне самата култура, рече претседателот на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Звонко Тасески. Истакна дека на секое возење од 2 часа, секој возач треба да прави пауза од 15 минути. Целта на оваа кампања е да ја подигнеме сообраќајната култура и свест кај возачите, особено за летната туристичка сезона на коридорот 10, каде што имаме зголемен интензитет на сообраќај, а паралелно со тоа статистичките податоци покажуваат дека во овие месеци бројот на сообраќајни незгоди со загинати лица е во пораст. Затоа Републичкиот совет со своите партнери ја започнува оваа кампања со цел да укажеме на возачите да почесто да прават одмори, односно на секое возење од 2 часа да прават пауза по минимум 15 минути, да избегнуваат возење во ноќни услови, при дневни високи температури, да прават паузи, да земаат повеќе течност, децава до 5 години да ги превезуваат во детски седишта, да не користат мобилен телефон, да ја почитуваат брзината на движење, се со цел да стигнат безбедно на саканата дестинација. Инаку со ваквите кампањи, Министерството за внатрешни работи со останатите институции има за цел да ги поттикне возачите, особено најмладите, да бидат внимателни и да ги почитуваат сообраќајните правила со цел да се намалат несаканите последици.